Кинескиот Xpeng сѐ посериозно гази. Првиот од трите најавени нови модели годинава веќе е претставен. Станува збор за раскошен теренец со ознака GX, кој може да се добие како чисто електричен или со продолжена автономија. Заснован на платформата со 800-волтна архитектура, има каросерија долга 5,27 метри, доволна во неа да се сместат три реда со по две седишта. Наликувајќи на Range Rover, но без директно копирање на линиите, неговите стилски детали вклучуваат вертикални светла сместени во браникот и широки светлички ленти напред и назад. Управувањето е на сите четири тркала, а ослонувањето воздушно и адаптибилно. Опремен е со автономни технологии од ниво 4, а како статусен символ амблемот му е позлатен со 24-каратно злато. Двата електромотора кај електричната верзија заедно развиваат 577 коњски сили, а батериите се доволни за 750 километри. Планиран е и модел со еден електромотор на задната оска со 362 коњи и нешто помали батерии. Изведбата со продолжена автономија има 1,5 литарски бензински мотор од 150 коњски сили кој работи како генератор за струја и чисто електрична автономија од одлични 420 километри. Цените не се објавени, ниту тоа дали треба да се очекува и во Европа, каде марката е присутна со неколку модели и има организирано производство во фабриката на Магна Штаер во Австрија.